Околу 140 експерти од повеќе од 30 земји од Централна Азија и Европа ќе споделуваат искуства и ќе ги дискутираат резултатите од регионалната студија на ФАО за окрупнување на земјоделското земјиште. Во Македонија ФАО помага на земјоделците да го консолидираат премногу расцепканото земјоделско земјиште, како и недоволно развиената земјоделска инфраструктура. Земјоделскиот сектор има огромна важност за Македонија, ако се земе предвид дека учествува со 16% во бруто домашниот производ и обезбедува работа за 36% од населението. Со оглед на фактот дека околу 42% од нашето население живее надвор од руралните живее во руралните области, каде можностите за активности надвор од земјоделството се ограничени, земјоделството е навистина од круцијална важност за речиси половина од целокупната наша популација. Сепак, еден од најголемите структурни проблеми на македонското земјоделство и основен лимитирачки фактор за подобрување на конкурентната способност на земјоделците е малата површина на земјоделските стопанства и прекомерната расцепканост на земјоделското земјиште. Ваквата структура на земјоделското земјиште го ограничува обемот на земјоделското производство, ги зголемува транспортните и производствени трошоци и ја лимитира примената на современата технологија кај земјоделците. Тоа крајно влијае врз конкурентната способност на македонскиот аграр. Македонија е подготвена да ги прифати светските практики и да ја усогласи својата легислатива за укрупнување на земјиштето, рече министерот Николовски, додавајќи дека овој предизвик мора да се освои, бидејќи го кочи развојот на македонското земјоделство. Во рамките на овој проект, Европската Унија, ФАО и Министерството за земјоделство работат заедно на започнување на првиот циклус на посложени интегрирани проекти за консолидација на земјоделско земјиште на поголеми подрачја во државата, со вклучување на посериозни инфраструктурни инвестиции како дел од националната програма за консолидација. Со експертиза на ФАО, Министерството во континуитет ја подобрува законската рамка за консолидација на земјиште во Република Македонија. Измените на Законот за консолидација на земјоделското земјиште, кои се усвои од страна на Собранието минатиот месец, се важен и битен чекор кон ефикасно и транспарентно спроведување на активностите за консолидација на земјиштето на терен во 12 избрани подрачја во кои што ќе се спроведува консолидацијата на земјоделското земјиште во земјата. Нашата интенција и крајна цел е да ја зголемиме конкурентноста на земјоделското производство, да се подобрат условите за живот во руралните средини, да се реши проблемот со напуштањето на обработливото земјоделско земјиште и секако да се обезбеди одржливо користење на сите природни ресурси. Интернационалната работилница во Македонија ја организира ФАО заедно со Министерството за земјоделство и ќе трае 3 дена.